Затворен за тешки товарни возила е патот до граничниот премин кон Република Бугарија кај Делчево. Сообраќајот се одвива во зимски услови, на места коловозите се замрзнати. Државата втор ден под снежна покривка. Како што посочуваат од Македонија пат подружница Штип, на сите останати патни правци сообраќајот се одвива во зимски услови и се препорачува внимателно возење и почитување на препорачаната брзина. Значи, моментално патиштата се проодни во зимски услови, што значи со остатоци на снег, местимично има и поледени површини поради ниските температури. Имаме забрана за тешки товарни возила само од Делчево према граничен премин, која се надевам брзо ќе биде тргната. На другите патни правци немаме забрани, меѓутоа треба да се вози внимателно и под ограничената брзина, односно према условите на патот. Возилата на Македонија пат се на терен и работат на чистење на коловозите од снег, со цел сообраќајот да се одвива непречено. Во Пијанечкиот регион сообраќајот на останатите патни правци се одвива по влажни коловози, кои на места во утринските часови беа под мраз. Патот кон планината Голак, каде деновиве има најмногу снег во Делчевско, како што информираат претпријатието, е категоризиран како трет приоритет, поради што негово чистење е предвидено во текот на наредниот ден. Одрани нема, нема, ладно е за одрани. За сите патни правци зборам. Значи, исчистени се, меѓутоа врнежниот снег уште имаме и следствено на тоа имаме и снег по коловози. Возилата се на терен, интервенират. Тековни проблеми имаме кои ги отклонуваме во ход и така. Од претпријатието задолжено за одржување на патиштата апелираа дека патиштата се чистат по приоритети, поради што препорачуваат внимателно возење и почитување на соодветната сообраќајна сигнализација. Истото се препорачува и од Автомото сојузот на Македонија. Особено се однесува за делниците Катланово, Велес, Маврово, Дебар, Струга, Виница, Берово и Кочани, Делчево.